Од почетокот на оваа недела, по четврти пат во Македонија се реализира активноста Садница Плус. Нејзина цел е подигање на свеста кај најмладите од градинките и основните училишта за значењето на шумите и напорите за пошумување на голините како заштита од ерозија и подобрување на еколошкиот баланс. Активноста е дел од глобалната акција Ден на дрвото, засади ја својата иднина, која досега се реализираше 15 пати. Според заменик министерот за земјоделство Ванчо Костадиновски, кој присуствуваше на почетокот на активноста Садница Плус во Штип, со акцијата досега биле обезбедени 50 милиони садници, што се засадени на површина од над 10.000 хектари. Зафатеноста на дрвцата кои што се засадени на садниците е преку 60%, што значи дека ова не е изјава која што само ние изјавуваме или јас како претставник и член на Владата на Република Македонија, туку ова е стручно мислење од експертите кои што се вклучени и од активистите од страна на граѓанската иницијатива Ден на дрво и тоа нас не мотивираше и како Влада на Република Македонија продолжуваме и понатаму да ја поддржуваме оваа акција со активно учество. За активноста Садница Плус, рече Костадиновски, само во општината Штип се поделени 250.000 семки, од кои ќе треба да изникнат стебла од видот сребрена елка. Ова сега што дечињата го засадуваат како семки, за извесен период некаде до отпочнување на есенската акција на Ден на дрвото, која што ќе биде 16-та по ред, и ќе има можност да се засадат токму во овој двор или во околните шуми, каде што и општината дава активна поддршка и учество во оваа акција. Семки за подигање садници во наредните денови ќе добијат и учениците од погорните групи од основните училишта во целата држава. Сите тие ќе бидат вклучени и во есенската акција Ден на дрвото, кога изникнатите садници ќе треба да ги засадат на локациите што дополнително ќе бидат определени.